Бурче, сосем известно дека ова недела во парламентот ќе се најде на дневен ред законот за јазиците и на еден начин ќе бидат прескокнати тие 35.000 амандмани кои што ги поднесува до опозиционата ВМРО ДПМН. Овој заклучок го извлекуваме од последните изјави кои што пристигнуваат пред се од владата. Зоран Заев кажа дека имало веќе 8 месеци можност за дебата околу законот за јазиците и дека дошло време да се донесе. Вели дека треба да се донесе уште оваа недела заради тоа што ќе биде било добро за сите граѓани на Република Македонија и заради тоа што со носењето на овој закон конечно ќе се затворел еднаш за секогаш рамковниот договор. Оваа негова реакција доаѓа по понудата која што е добио од Мисовски, а тоа е да се откаже од законот за јазици и приоритет да добијат реформските закони, ќе добил заради тоа и целата поддршка од ВМРО од ДПМН. Нова имаше реакција денески од Бујар Османи од ДУИ кој што кажа дека ја разбира потребата на Мисковски да го ангажира своето партиско тело, меѓутоа ако сакал тоа да го прави на база на меѓунационалните односи, правил голема грешка на Република Македонија. Предлагам да ги чуеме сега тука Заев и Бујар Османи. Пораките кои што шефот на опозицијата ги испраќа ми личат како копи-пейст од Никола Груевски. Владата е стабилна и мнозинството во парламентот како што гледа сите расте и ќе расте во иднина, заради тоа што иднината на Македонија е преку концептот едно општество за сите. Јас верувам дека ова можност што сите пратеници пред се од парламентарното мнозинство го дадоа уште една недела, нека се размисли, нека се разговара. Диалогот е важен, разговараме и ќе продолжиме да разговараме, но ова недела треба законот конечно да се донесе. Знам дека на опозицијата им е потребно во моментот гориво за мобилизација на членството и внатрешно консолидирање, но меѓуетничките односи не се тоа гориво. Мисковски од твоја страна, претседателот на ВМРО ДПМН, како уште еднаш практично денеска ја повтори таа негова понуда да се повлече законот за доброто на сите, бидејќи ако се оди да се гласа без разгледување на амандманите на ВМРО ДПМН, ќе се направи еден прецедент, лош во собранието. Да го чуеме Мисковски. Зоран Заев ќе има поддршката на ВМРО ДПМН во обезбедувањето на парламентарното мнозинство и стабилност на владата, само да не потпаѓа под уцените кои се на штета на државата и да не го донесе неуставниот закон. Во таков случај ВМРО ДПМН стои на располагање да учествува во изработка на законско решение кое е уставно, практично и примеливо. Македонија не смее да функционира по принцип на преседани. Доколку се прекршат процедурите за носење на ова законско решение, тоа ќе значи воспоставување на нова незаконска пракса и истата ќе биде применувана во иднина. На ова изјава на Мисовски реагира и од владеачката СДСМ, во која што кажа дека се продолжувало со анахроната политика на ВМРО ДПМН и дека и поднесувањето на голем број амандмани и практично како што велат оценувањето на реформскиот пакет закони со откажувањето на законот за јазици се правило само штета и на државата и на Република Македонија во ова една клучна година за држава во однос на евроатлантските интеграции. Како и да е, ваквиот начин на носење на очигледното носење на законот за јазиците беше тема за анализа кај експертите. Ние разговаравме денеска со Владимир Божиновски кој што смета дека не е добро за државата на ваков начин да се донесе законот за јазици, вели дека овој момент треба да се повлече и да се направи еден голем општествен консензус каков закон точно ни треба и претпоставува дека ако се донесе вака законот, тоа ќе создаде дополнителни турбуленции во општеството и на определен начин ќе може да се влоши и позицијата на Македонија дури во однос на решавањето за спорот со името. Да слушаме изјавата. Господин Божиновски и премиерот Заев кажа дека оваа недела требало да се донесе законот за јазици, меѓутоа знаеме во собранието дека практично сега е блокирано од над 35.000 амандмани. Како се мисли да се протркува овој закон во парламентот? А колку што знам, Бујар Османи тоа го најави дека мора да се донесе законот за јазици. Сега тоа само се потврдува, иако мислам дека на никому не му јасно зошто толку се врза. И исто така како може да се донесе оваа недела ако имаме 35.000 амандмани. Правото да се поднесе амандман е едно основно право во демократијата, кое што го на некој начин преку кое пратениците се обидуваат да влијат на унапредување на правните норми. Се разбира дека амандманите не мора да бидат прифатени, но секако дека амандманите треба да бидат разгледани. Ако им се ускратува на пратениците, на кој било пратеник тоа право,
тогаш веќе едноставно нема никаква потреба од пратеници, особено од опозицијски пратеници во парламентот. Ако дури правото да поднесат амандман, им се ускратува. Повеќе правни експерти дискутира, нема јас дополнително да објаснувам зашто и како, само ќе наведам дека во деловникот јасно стои дека пратениците имаат право да поднесуваат амандмани, и тие амандмани треба да бидат разгледани. Доколку не беше така, тие амандмани 35-36 000 воопшто немаше да бидат ни прифатени. Но она што мене ми е позначено, тоа е политичкиот аспект, бидејќи знаеме дека сме сега во еден процес на преговори со Грција за, би рекол, најсензитивното прашање за секој македонец. И во очекување на кревање на тензиите, мислам дека целата интелектуална јавност се обидува на некој начин да делува позитивно од тој аспект и да им помогне и на владата, и на преговарачите да се обидат да испреговараат нешто со кое што се разбира ќе бидат задоволни можеби грците, но пред се ќе бидат задоволни и македонците, односно ние. Во таква констелација да се носи еден закон кој толку ги разбранува духовите и кој што во најмала рака би можело да се нарече конфузен, е навистина нејасно. Дополнително, скоро сите правни експерти изјавија дека законот не е доработен и дека како таков е тешко да се применува. Меѓународната заедница, голем број представници од меѓународната заедница излегоа и јавно посочија, тука би ги навел комесарот Хан и би го навел и францускиот амбасадор, јавно посочија дека законот во моментов е непотребен, права работа, а втора работа дека тој треба да се доработи бидејќи е неасен. Тоа го изјавија и Хан, и францускиот амбасадор. И затоа не гледам зошто толку да се брза и зошто токму во овој момент на Македонија е потребен законот, кога сме во еден исклучително сензитивен период, во еден, би рекол, прозорец на можности за да се надмине спорот со името со Грција, кој што до крајот на 2018 година ќе истече, и непотребно да се креваат тензиите.